Она што една година жителите на населбата Дузлак макотрпно го уредуваа и средуваа, за да имаат подобра животна средина, вчера вечер некој се обидел да го уништи. Утринава жителите беа фрапирани од она што го видоа. Она што самите жители во населба Дузлак макотрпно работеа и го правеа, во текот на ноќта делови од паркот се уништени. Значи, има графити на самата табла на паркот на фармацијата и уништени се дел од тротоарските решенија на кои што се изнапишани разни графити. Ѕидовите не треба да бидат место за политичка битка и пресметка, порачуваат од општината, која во изминатиов период има вложено материјални и финансиски средства за уредување на тој парк, кој денес претставува гордост на штипјани. Оној што мисли дека со ова демонстрира моќ се лаже, ова е демонстрација на чиста глупост и на чист вандализам, кој што е за осуда секаде, не само во Штип. Истиот би бил осуден и во Белград, и во Париз, и во Берлин. И на некој начин ова е навреда на луѓето кои што живеат тука, бидејќи овој објект е направен за нив и од нив. Ваквите изливи на несовесно однесување наидоа на осуда кај граѓаните, кои имаат поинаков однос кон средината во која живеат.